Центарот за едукација и развој од ТЕРЦ го спроведува проектот Вмрежување и застапување на месните и урбаните заедници, чија цел е да го унапреди процесот на децентрализација со вмрежување и застапување на месните и урбаните заедници, односно да се зајакне нивната функционалност и соработка. Клучен проблем на местните и урбаните заедници е недостатокот на правен статус, со тоа што тие немаат ниту можат да располагаат со финансиски средства, што е клучно за нивното функционирање. Тие не можат да аплицираат во јавни повици кај домашни и странски донатори, со што се намалува и нивната функционалност. Со спроведувањето на овој проект преку вмрежување на местните и урбаните заедници ќе се унапреди процесот на децентрализација, ќе се подигне квалитетот на животот на граѓаните и функционалноста на местната самоуправа. Со проектот ќе бидат основани здруженија на местни и урбани заедници на ниво на општина, ќе бидат основани мрежи на здруженија на ниво на регион и ќе биде основана мрежа на местни и урбани заедници на национално ниво.